Сезоната на мозочни удари и срцеви удари е зимата. Ниските температури и физичката активност, предупредуваат лекарите. Заладувањето, но и честите промени на времето, особено вирусите и инфекциите, прават подлога за зголемување на бројот на мозочни и срцеви удари кај граѓаните. Како што заладува времето, така се зголемува потребата за терапија, особено кај оние пациенти со висок крвен притисок, кај пациенти кои што имаат респираторни проблеми, кај лица со шеќер. Освен студот, особен ризик е физичката активност, која подразбира забрането пешачење и чистење снег. Треба да запомниме дека последиците од ладното време се резултат на ладење на нашето тело и не зависат само директно од температурата. Доколку почувствуваме одредени знаци на студ, треба да влеземе во топла просторија и да се затоплеме. Особено треба да ги планираме физичките активности со оглед на временските услови кај хронично болните луѓе. Ризикот е голем за хронично болните, но и за оние кои за себе сметат дека се здрави. Многу луѓе сметаат дека се здрави, но првенствено потребно е да се провери нивната здравствена состојба пред да излезат надвор, односно тоа е со посета кај матичен лекар, со следење и корекција на хронична терапија. Васкуларните проблеми, чии последици се мозочни и срцеви удари, кои многу често се фатални, се причина за речиси 70% од смртните случаи.